Медено сад се гледа. Владата секогаш бара помош за справување со бегалската криза и таа помош ја добива, заклучи учесниците во синокешното издание на дебатната емисија Клик Плюс на телевизија 21. Кастриот Хаджиреджи од невладината организација НУН рече дека е некоректно да се тврди дека Македонија економски страда поради бегалската криза. Го знаеме Македонски железници и ќе банкротираше фирмата. Ако не беа... Значи, за 25 евра, 5 пати повеќе, која финансиска инекција доби? Локалната економија, ние како организации, освен храна, значи храната локално ја купуваме. Некој што припрема храна, му се отвори бизнес. Трговците на облека, на обувки. Љубинка Брашнарска од УНХЦР изрази задоволство што состојбата со мигрантите е подобрена, барем во однос на оние кои остануваат во земјава во еден од прифатните центри за странци во Скопје. И тоа што ние го работевме и се обидувавме да го постигнеме и на крај имаше напредок во тоа поле, е тоа дека сега не се задржуваат толку како што предходно се задржуваа, и не центарот не е пренаселен на начин на кој што предходно. Мерсиха Смаилович од невладината Легис вели дека недозволиво е политичарите да зборуваат за бегалците кога никој не дошол да ги види надвор од официјална посета и во присуство на гостиот странство. При тоа, ниту една од невладините организации не се вклучени во менаджирањето со бегалската криза. Само бевме еднашка повикани, но бевме поканети од госпоѓата Сузана Салиуна, првиот состанок, но веќе тоа беше само нека информативен состанок, се познаваме дека господинот министерот за здравство дека управува со тоа тело и толку веќе никогаш не бевме повикани, а само ги читавме одлуките кои што ги донесуваат и ние мораме да ги имплементираме во однесувањето во камповите. Значи ние баравме да бидеме директно вклучени во донесувањето на одлуките, да бидеме присутни кога ќе се донесуваат одлуките, затоа што ние се сметам кој повторно ќе прекажам дека сме гласот на бегалците. Говорејќи во идно време, пензионираниот професор Иван Бабановски предупреди дека со затворањето на Балканската рута сите криминални мрежи повторно ќе бидат активирани. Ние со нашите капацитети безбедносни не успеавме да ги растуриме, да ги декомпонираме и тие многу брзо ќе се регенерират и ќе имаме повторно наплив на шверц на мигранти. Бабановски не верува дека македонската полиција е целосно подготвена да го расчисти криминалот кој произлегува од бегалската криза.